За тоа време Методија многу добро го научил јазикот на кој што зборувале македонските Словени, ги научил обичаите. Ама тоа не е чудно, затоа што он и дома го зборувале јазикот како што зборувале во областа кај што бил назначен за управник. Според, ги читав јас податоците доста од житието и на Кирил и на Методија и паноските легенди, тука се дознава дека мајката Марија, значи, нејзиното поколение водело, потекло дури од градчето Кукуш, и они, значи, го зборувале, со еден збор речено, јазикот кој што го зборувале македонските Словени. И затоа, значи, можеме ние историчарите со сигурност да тврдиме, тие се Македонци од македонско потекло, значи од македонските Словени. И никако немаат право ни Бугарите, ни Грците да ги присвојуваат нашите сесловенски просветители.